Ако одите на некој многу битен евент и сакате да добиете премногу комплименти, да мирисете елегантно, луксузно, скапо, тогаш строго ви препорачувам да го пробате Tom Ford Ombre Leather. Овој е најосновниот и најлесниот кожен мирис што може да го проба некој. Не е нападен, не е тежок за носење, баш лесно и убаво се суши на кожата, имаш горни ноти како кардамом, во базата ги имаш јазмин и црна кожа, а исто така во него имаш и амбер, мов, пачули, топол, богат, страшен dry down има парфемот, перформансот на него не можам да го изнафалам. Ја добивам негде од 8 до 10 сати на кожа, налишта, кога ќе шприцнам, блузата мириса дури до другиот ден. А за проекцијата негова, со 5 до 8 шприцања добиваш одлична проекција, убав сентре оставаш позади тебе. Резултатот на мирисов кога ќе се шприцнеш, значи е скапа кожа, самодоверба, елеганција, не можам да го изнафалам колку е добар за цената. Дали би го носел овој секојдневно или е премногу интензивен за секојдневие, пишете ми во коментар, али ја строго за евенти го користам.